така, ја сакав да му дадам предност на мојот колега, да, така, вратете ме повторно мене. Ве молам душица, ве молам душица, 50 денари по кадар на душица, ве молам на другата страна, ете така. Со папка, стотка. Ти плаќаш. Ми не достигаш неделава. Да. Не сум те видела, т.е. ти не, мене не си ме видела. Така некако испаѓа. Така некако. Еден со друг не сме се видела. Врати ама Марина па двајцата не гледа. Не фаќа од време на време, нели? Се гледам. Се гледаш, се пратиш. Се слушам. Правиме утки? Да. Па затоа е убаво? Е, тоа е убаво. Тоа е природното и спонтаното. Имат пишање. Не е се истражирам. Не знам дали да ја најавувам. Толку ми е наша. Ти денеска прв пат се запознаваш, но да. Е дел од оваа емисија, што мислам дека и сама може да ја почне и да си ја најави емисијата. Ама ќе ви оставам простор вие да се запознаете на почеток. Сега одма? Одма. Да си пружиме рака, вака. Да смееме? Смееме сега. Дезинфицирани сте. Не сме. Да станам, пошто јас сум врсана. Јас како домакинката, да. Јас сум душица, драго ми е. Мило, ми е. Се запознаваме официално пред нашата публика. Да. Денес, иако јас Марина, ја знам години наназад ја гледам на ТВ екраните. Стварно. Лик познат, па мислам дека дури и попозната од некои водители, од некои јавни личности. Популарна е, популарна. Не има звездата за на телевизија. Ја има. Ме сака камерата, така ми рекоа прв пот кога бев на телевизија. Да ти кажам, стварно те сака. Ме сака, да. Така ми каже и мене камера, тебе оваа камера тука. Ама што ми, ти немаш трема пред камера, значи ти ја сакаш камера. Точно. Мило ми е душица, што те запознавам. Ете вака да се дружиме, така да да видиме што тема ке, какви прашања поставаш ти, но знам што поставувам, а ти не знам. Па тука не сме со ти. Душица е професорка паралелно, може некое прашање да извади од рака. Па нема да испрашувам граматика сега. Тешко. Да. Ама тоа е моментот. Да, мислам дека ќе ни биде супер дружба. Не сме сами, имаме уште еден гостин кој што е од многу далеко и ќе го вклучиме онлайн и ќе мислам дека ќе бидеме супер комбинација за почеток, после тоа одиме и со втора тема и до крај на оваа емисија. Треба да биде супер време за уживање. Рекламите да не ги заборавиме. Рекламите да не ги заборавиме, памтете и двете. Така. И гостинот да си го поздравиме. Сакаш ли да го најавиш на кратко? Ке сакам ајде, да го најавам, да, гостинот. На наше големо задоволство, како што веќе спомена Тино, нашиот од многу далеко. За среќа сега овие нови технологии, алатки ни помагаат, дури и луѓето кои што се многу далеко да ни бидат друштво. Се надевам дека веќе го имаме Влад Илич во Урбан Так. Влад, дали се слушаме? Ало, добар ден, да, се слушаме. Ви благодарам. Ало, добар ден, кој ни се јавува? Ало, добар ден, повелете господине, ве слушаме, за која тема би гласале? За која тема би гласале? Кој е се избор на темите? Ве молам господине малку потивко, бидејќи режијата многу тивко ве дава во студио. Режија, дали се слушаме? Се слушаме. Одлично, ви благодарам. Одлично, го имаме Влад Илич првпат, ако не се лажам, во Урбан Так. Добре дојде вака виртуелно онлайн во нашето студио. Ова зборува душица, се извинувам, ако сум јас во кадар душица зборува, да знаете. А, оке, ја мислам обратно. Правиме финти тука горе во режија, не се секира, ја мата мане се. Таков лик, а милозвучен глас, мислам. Не иде едно со друго, веројатно е многу пластично. Но тоа е што е, чекај да се видам. Да, режија, душица, ве молам. Не кажавме од каде ни се јавува нашиот гостин. Искрено, повеќе пати се допишавме за да го согласиме времето. Влад, инаку, го имаме директно од Лондон. Колку е часот според лондонскиот часовник? Лондон е 3 часа. 3 часот, 15 часот. Така, значи, имаме 1 час временска разлика со Лондон. Многу ми е драго што ние сме понапред од Лондон. Влад, јас го имам првото прашање за тебе, после ќе му дадам предност на Тино. Со оглед на тоа што Кумановци го преплави Афганистан, мислам дека во Афганистан веќе ќе се бараат часови по учење кумановски. Што бара еден кумановец во Лондон? Пари. Да, сега веќе не го слушаме.
Се слушаме? Е, сега да. Так. Да, го слушна ли прашањето? А, во ред, сега ти кажам и јас тргнав на Афганистан. Што те запре? Промашив патот. Па, пешки стигна? Не, имаш ли други кумановци там? Они тие една група тргнава кај Афганистан да го преведува кумановски мезалък на афганистанци. А јас тргнав со другите групи. И што се случи по пат? Од Афганистан до Лондон, што се случи? Таму понесто ќе се разбираше кумановски. Е, па прво застанав во Истанбул, тоа беше првата планинска на Луд. Па бев на Малта. На Малта живеев 4 години. Малта би... Малта била, колку што разбрав, пресвртница во твојот живот. Што ти се случи на Малта? Па, тога ќе разкажуваме. Попрофесионално да се бавам со стендап. Иако се започна во Кумано. Се започна во Кумано, следен пријател кој е сега, кој е таму рапер, па тоа, Петко Плус, Питерски. Добро, и? Со него започна стендап во Кумано, а во Малта почна професионално да се бавам со стендап. И таму ја запознав Лариса. Тоа сакав да го кажеш, затоа реков разкажувај. Тоа знае дека чекаш, едно дека чекаш да кажам за Лариса веднаш. Лариса е инаку дипломиран актер, завршен на драмската комедија и уметности во Лос Анджелес. И заедно се рекохме да дојдеме во Лондон, да пробаме во глумата, јас со Кенна Томи, и така за нашето потување. Баш интересно. Да. Ова е приказна, гледаш каква приказна, Марина? Да, никогаш не знаш каде ќе те одведе патот. Баш интересно. Мислам дека и ти со Холандија и Македонија, да, нели сите тие. Да, кај него беше Лариса, е Лариса, кај мене Хенк. Хенк, така, да. Така, никога. Имам имиња сте избрале. Да. Ние си се вклучивме сите во муабетов. Не знам дали не следиш, дали не гледаш. Тука во нашето студио си е и Марина, така што така ќе ни тече слободно муабетот, ќе си муабитиме со тебе и со нашата Марина. Мислам дека ќе се најдеме некаде на средина со целиот овој муабет, бидејќи пред се целта ние да пренесеме позитивна енергија кај нашите гледачи. Плус да знаеш дека Марина е многу фина. Да не е фина. Да, како? На моменти не те слушаме, ама ќе климаме како да те слушаме, да знаеш. Да, ако малку не лови... Значи, вие како англитаните, што е да се само thank you, yeah. Само немај да не пцуеш, а ние да климаме со глава. Е, тоа ќе биде страшно. Да. Како станал стендап комеди? Сега ќе ни раскажа. Како стана стендап комичар? Еве Марина, бидејќи веќе долго е на телевизиските екрани, во улога на водителка те праша како стана стендап комичар? По дома. Во кратко, па не знам, секогаш го имате тој момент кога започнав како актер аматер во драмските филмови во Кумано, секогаш бев фан во тие комични улоги. Значи, имав некоја магнетизам кон хуморот. И мислам, таа ми беше голема инспирација за мене како мал. И тоа, понатаму, која порастав, стана како оружје за справување со проблемите во животот. Многу драматично, знам. И тоа, сакав да го комбинирам присуство на сцена, ама не драмски, со хумор. И стендап комедијата беше одлично за тоа. Мислам дека не може секој да биде стендап комичар. Тоа е навистина, според мене, еден од најтешките жанрови во тој актерски дел, бидејќи треба во истиот момент да го задржиш до максимум вниманието на публиката, ама истовремено па и да предизвикаш насмевка. А веројатно, ако нема таа насмевка, викаш ова сега дали ми е интересно, нели, дали се свати шегата и така натаму. Какви шеги користиш во Лондон?
бидејќи веројатно менталитетот на луѓето во Британија и кај нас е прилично различен. Тоа мене многу ме интересира, бидејќи обично викаат дека секоја нација има некој свој начин на хумор, кој што едни од други можеби не можат да го сватат баш туку така. Да, па англискиот хумор е доста онака специфичен и многу познат. Mm. Баш и мене ме интересира како ги прилагодува шегите, дали нашиве шеги македонски пала таму. Да, да. Добро, секако во својата кора секоја нација има традиционален начин на изразување. Ново стендап комедијата е многу доаѓа од литното. Така да на вистина сакам дека е универзална професија. Сум работел со секои стендап комичари од Америка, од Боливија, од Јапон. И не ако она ако е нешто светло, светло е, само треба да се најде начин како да се поплови на публиката. И затоа мислам дека хуморот е универзален и дека може да помине низ тие бариери. Те е во начинот на кој се пишува и се изразува. А што најчесто ти инспирира за твоите настапи? Ако си во Македонија, сигурно ќе биде политичката сцена, јавните личности. Од каде ги црпиш темите, мотивите? Моите најголеми инспирации, рол модел се Луи Си Кей, Дилан Моран, што е observational comedy. Значи, инспирација влезнува од секојдневните ситуации во животот. И секако неговите ти патни не е од него, следнички ти не текне нешто. И викаме, е, ова е смет, почекай од него. Или на, во диалог, кога разговарам. Исто така и од таму го да. Настапи на BBC. Тоа мислам дека е прилично сериозен чекор за беден наш човек таму. Посебно со стендап комедија, нешто што и не секој го прави, меѓу другото. Како се стигнува до BBC и дали мислиш дека овој момент и ова твое представување на публиката ќе те отвори многу поголеми врати во Лондон? Па, видете, на BBC им требаше некој што акцент да покажат дека се либерални. И тука се појави фјаскито. Доаѓаш. По-либерален од Куманове, сте шанса. Да покажа дека имаат тоа, диверзитет, мултикуп и така натаму. Тоа беше еден макотрупен процес. Луѓето не ли го гледаат само резултатот на крај. Но пред тоа имаше две години многу работа за да се стигне до тој настав. Првим треба да се пробијам меѓу професионалците во Лондон. И тоа ми одземо околу 12 година дена, околу година дена. Победивме 4 надпревари во комичарскиот круг на Лондон. Чекај малце. Да, да. Ако ми сам на тревари, стварно. Сега ние сме ти публика. Може ме лажам, не знаете, кај знаете, може... Па ние наивни сме така, веруваме. Веруваме. Да, да. Знаеш како е во Македонија, си веруваме. Кажи ми само со што ја разбиваше тремата на сите тие настапи, ова е важно да се знае. Кажи пак, не... Молам? Тремата на настапите, со што ја разбиваше? Можна нема трема. BBC не е туку така. Значи ние имаме трема. Имам еден другар тука, во флача од кисела вода ми дава палинка. Што дава? Тоа е од Унгарија. Од Унгарија пиен. Палинка. Како ракија. Ракијичка. А, ракија. Ракија. Ракија connecting people. Дали го знаеш ова? Или палинка, или жубровка. Може. Зависи како е направена и од колку степени пиеш. Па, ова палинката е малку поека, жубровка е за чистење прозори тоа, 38 степени. Да, ништо тоа, ама добро брише прашина. Не знам дали дома брише да прашина така бие. Прашина не ни бриша ми. Не се то бришува. Овде бар мало прашина. Таму колку да сакаш. Таму смукаш прашина. Таму. И со прашко. Тоа од секогаш ме интересирало, еве, ти ни кажеш и во Лондон како е,
Како се брише прашина со прашко, па тоа од едно место, фаќаш друго место оди. Па нема воопшто да ја бришеш и нема да оди никад. Може и така. Да го вратиме човекот почна за BBC да ни раскажува. Извини, ние малку тука во Македонија. Како некултурни на мене. Не, ако би. Фали ова, ми фали ова. Во Лондон никој нема време да зборува. А, многу работите изгледа. Не, бе, тоа е финта тука, сите се прават бизи. А, ствари, мислам, за лондончаните работа е, нели, ке стане стабајле, ке отвори мејл три пати, ке пише два мејла, уф, леле, много, I'm busy, all day I'm busy. I'm busy, I have many projects, сигурно и тоа. Е, many projects. Не, много се они привилегирани, не знаат што е. Ама, добро и кај нас е слично, кај нас сите се на тендери. Кај нас еден работи пет гледа. Да. И ми дават инструкции. Е, извини, така. Во гужва сум ке те барам. Во гужва сум, камионот треба ми стигне на граница. Ниту се во гужва, ниту ке ме барам. Да. И тоа ми е многу добар моментот кај нас. Да. Како изгледа еден стендап? Стварно, како се подготуваш? Еве, например, сега ти кажа неколку шали, нели се инспирираш така? Меѓутоа, и нас те инспирираш, гледаш, и ние почавме да кажуваме по нешто. Да не ти ги земеме тезгите во Македонија после. Да, како оди тоа? Како се подготуваш? Имаш некој список на шеги или? Значи, видете, стендапот е... Ова е една метафора моја која ја користам. Може би ќе ви долови малку како, но за мене тоа е како... да влегуваш во море или во океан. Кога настапувам, влегуваш и мора да пливаш. Не можеш да паничиш, не можеш да застанеш, да почне ке се исплати, ако ќе јас дека е дладове. И смејата е како бран. Значи, кога билдаш една шега, кога ја надградуваш, значи, почнуваш од нешто мало, да ја отвориш темата, и пота ја бариш поголема и поголема смеја во таа иста структура. И тоа е како да сурфаш на бран. Да. А најголем фейлер нешто, нели? Најголем неуспех. Неуспех имаш некој да изложиш на сцена и никој да не ти се смее. Леле, да. Ке ти кажам да завршиш шоуто, не пред камера, ке ти кажам. Да. Добро. Е, па тогаш за успеси да зборуваме на камерата. Само за успех пред камера, мајка ми гледа, не сакам апчета. Е, така, така си е. Ми одлета, сакам да што... За BBC? Да, за BBC. Значи, бев, нели, секако бев нервозен, пошто прв настап на ТВ. Гледаност подава на BBC 1. Имаше гледаност измеѓу 12 и 16 милиони гледачи. Така да беше тоа големна. Е, сега, кога излегам на сцена, си го вртам текстот што треба да го кажам, и само што почнав, приметив дека ми тече мртво во нос. Епа, ова е тоа што го барам. Ама не знам дали е оние прозирни или стварно се гледа, пошто, знаеш, ги има оние кога е само вода. Дали е вирус или бактерија? Има и кога е вода, има и кога е колоритно, зависи тоа од ситуација. Јас се плашам да не е од оние обоените. Аха. А гледам тој камерман првиот напред, гледај како гумира и вака прави со фото. Викам, стопа. И почна да ме чеша веќе, и таман завршува настапот. А пред тоа викам, чекај го литнам малку, да видам дали е вода. Може би за не. Знаеш кога можеш да осетиш по текстурата. И? Само што заврши настапот, се бришам вака, излегувам во сцена и доаѓа продуцентот тој главен што е. За на... И ми вика high five, млад. И викам, нема да го оставам на цедило, од него ми зависи кариерата. И по мрко до така, high five. И не се ми свртев, само продолжив да одам. Пошто знаев дека... ќе се тајаја и само прафича. Ова да прска на сите страни. High five, нели, кога правиш high five, тоа си добра ефект некој тако. Ама ја бам како го фатив и тоа се извадив од пети.
да го марам и он баш тоа. Ама ова да било пред короната, така? Ова беше, не, короната беше, тоа сега во октомври беше. Е, па пред короната. Не, ама ова е октомври. А што сме ова сега? Ова е октомври. Ега сега. Вижте ми печето ист мрсува. А Марина за лани мислеш? Ја мислам за лани, тоа сега се случи. Тоа е за среќа. Сега се случи. Ама Илија. Твоја среќа, твоја среќа. Да. Одлично. И од тогаш на телевизија само дома правам, преку камера, никако во живо. Само дома, да. Среќа што не си правиме да пукне, надалечина сме. Дали ти кажале дека личиш на Сашко Коцев? Да, едно 340 пат. Ова е 341-виот. Како реагираш на тоа? Дали сакаш таква споредба или не? Па видете, сега логично е, пошто сме од иста област, од Куманово, иако на луѓето кои не се кумановци, кои им збориш кумановски, може би имаме некоја слична физиономија и добро, луѓето се споредува, не би пречи. Ние сме различна генерација, јас Сашко го знам, мислам, ја бев дете кој го гледав по сценски проби во Кумановски театар и го знам од видување, не е... Ама интересно е... Не сум Сашко Коцев. Интересно е, у Куманово има многу стендап, така? Нешто е... Сите се некако многу со вицови, да, со хуморот, со смење. Да, ама и самиот начин на зборување ми е интересен. Сега не зборува стандардизирано Влад. Кај доаѓа тоа? Инаку Кумановски, кога зборуваат... Куде си, бре? Кога имам лош стендап настан, кажувам дека сум Сашко Коцев после настан. И одма оп, хонорар си, даваш се искуство позади едно 20 години. Да. Не сум јас, Сашко сум. Може да поставам едно македонско прашање, се да. Живе од стендап? Зависи каде. Во почетокот не, во почетокот не. Мора да жртвуваш во почетокот, во кулкам работа. Да. Со оглед на тоа што има доста сличности меѓу Скопје и Лондон, еве јас ќе кажам еден пример, автобусите во Скопје и во Лондон се исти. Апсолутно. Апсолутно, да. Културата на влез излез од автобус исто така е да. Исто. Само нашите се еден саат понапред. Колега ти од каде знаеш од Охрид не си од Лондон? Па и во Охрид имаме автобуси на Галеб. Да? На Спрат? Летаат. Не се Лондончаните не ги скопирале скопјаните за автобуси. Да. Што е слично, што е различно меѓу Лондон и Куманово Скопје во периодов? Со оглед на тоа што веќе во Лондон, мислам дека од вчера, ако не се лажам, веќе почнува се да се затворат и требаше да имаш настап утре вечер, така? Да. Што се случува, бидејќи, веројатно има луѓе кои што си купиле билети, влезници онлайн, беше настанот, колку што знам, ќе биде одложен или? Да, значи, настанот требаше да се случи во живо, во четвртот, и да биде стримуван онлайн, но поради новите COVID мерки во Лондон, ќе биде одложен веднаш по попуштање на мерките во нова година. Значи, ќе најавиме датум набрзо. Сега овде се е поделено во нивоа. Значи има ниво прво, второ и трето, во врска со колку е алармантна ситуацијата со COVID. И сега сме на највисоко ниво, на трето ниво. Третото место. Влад, морам да ти признам дека искрено ужива во разговорот, навистина беше многу забавно и премногу брзо ни помина времето. Ке треба да те поздравиме, ама ова запознавање не значи крај на нашата дружба. Во некој од следните изданија може да те вклучиме со онлайн настап, ако тебе ти одговара и ако си за таа опција. Може, зашто да не. Смисли десетина минути нешто и ќе направиме. Така, ако не можам, јас имам братучето од Афганистан у база, ќе го направам. Е, може и така, може и така. Или ако евентуално и двајцата не можете, Сашко Коцев од тука, ќе видиме, нешто ќе направиме. Ќе направиме комбинација. Ќе направиме некој. Ви благодарам и на вас, многу уживам во ова. И се надевам дека ќе се дружиме пак, ќе дојдам во Македонија.
се надевам наскоро, ќе можеме и да се дружиме во живо. Така е. Се чекаме. Те чекаме, токму така, па може едно возење во автобус да направиме. Поздрав. Да, баш го интересува. За палинка. Баш. Фала ти многу, чувај се и се гледаме. Чао, чао. Чао. Чао, чао. Мислам дека комедијата, смењето, вицевите се нешто што може да си го продолжиме ние до крајот од оваа емисија. Ја, мене ме потикна, како терапија. Интересно, затоа што тренер е исто стендап. Да. Да. Баш не знам дали, ако слуша Влад сега, ако не си исклучил скроз, мислам да ја гледа емисијата онлайн, баш ме потикна, пошто и кога си тренер, исто имаш неочекувани ситуации, не знаш луѓето како ќе реагираат, така да многу е важно и во тренерството да го користиш хуморот. Mm-hmm. И ја тоа многу го користам, баш и он, како што кажува, адхок, нели, ти текнува нешто, па приметуваш, така да до некаде јас се чувствам како стендап комичар. Ти си колешка во превод на Влад, само на некој друг начин, со дополнителна терапија. А и мислам дека професорската работа го има тој момент, ако биде на интересен... Ама никако комичар. Некако комичар, освен ако учиме за комедија. Не, апсолутно се согласувам и тоа е некој вид на јавен настап, затоа што кога застануваш пред 30 и кусур деца, имаш јавен настап. Тие се твојата публика и колку ќе бидеш поинтересен, толку повеќе ќе им го задржиш внимание. Точно. Исто како и нашата публика. Апсолутно, доволно сме интересни за да најавиме реклами и се враќаме веднаш назад.